Локалниот совет за превенција на општина Василево денеска одржа редовен состанок за превенција и заштита од пожари. На состанокот присуствуваа сите релевантни институции кои имаат допирни точки на оваа тема: Секторот за внатрешни работи, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, Територијалната противпожарна единица. Општина Василево дава огромна поддршка на ваквите видови на облици на решавање на сите проблеми со цел помагање на сите граѓани на општина Василево. Тоа е еден начин на здружување на сите релевантни институции, почнувајќи од општината, МВР, Дирекцијата за заштита и спасување, Центар за управување со кризи, противпожарното, Министерството за земјоделие, сите заеднички да ги решаваат проблемите со кои се соочуваат граѓаните на општина Василево конкретно. Надоаѓа летен период, знаеме, период во кој се можни многу пожари, меѓутоа, ние треба да бидеме спремни. Институциите со кои соработуваме и ние како општина, тоа го правиме години наназад и сме една од општините кои го има формирано Советот за превенција и начинот на решавањето на ваквиот вид проблеми и материјални штети кои настануваат при ваквите видови на штети. Јас се надевам ваквата соработка со институциите ќе продолжи и во наредниот период, се со цел штетите кои треба да следуваат да бидат сведени на минимум, а со тоа и подобрување на квалитетот на живеење на граѓаните на општина Василево. Локалниот совет за превенција на општина Василево ќе ја зајакнува соработката со сите институции, за да може навремено и ефикасно да се работи на спречување на негативни појави во општината од областа на сообраќајот, девијантните појави, пожарите, заштитата на животната средина, чувањето на урбаната опрема и друго.